Вчера околу 14 часот на улица Иво Лола Рибар во Тетово, во близина на бензинската пумпа на Макпетрол, засега непознати сторители од возило во движење Голф испукале во воздух неколку куршуми и го нарушиле јавниот ред и мир. Возилото било во свадбена колона, а најверојатно е пукано од совозачкото седиште. Извршен е увид на местото на пукањето, пронајдени и подигнати се шест празни чаури од пиштолска муниција кои ќе се вештачат. Се превземаат мерки и активности за расчистување на случајот и за пронаоѓање на сторителите, пошто ќе следуваат соодветни пријави, информираат од Секторот за внатрешни работи Тетово. Вчера околу 8 часот на улица Маршал Тито во Тетово приведено е 24-годишно лице од скопското село Арнакија, кое со наредба од Основниот суд Скопје 1 се барало за издржување казна затвор од 2 години за кривично дело тешка кражба. Приведениот е задржан во полициската станица Тетово и во текот на денот ќе биде префрлен во КПУ Идризово. Од полицијата е информацијата за исчезнат 69-годишен овчар од селото Скудриње. Според кажувањето на неговиот син, старецот во саботата предпладне заминал од дома да го набасува стадото овци во местноста Проиште и не се вратил назад. Полицијата превзема активности за пронаоѓање на 69-годишниот овчар од Скудриње.